Борбата со огнената стихија е деноноќна, а иако на моменти ситуацијата на терен се чини како сложена, сепак битката со пожарите и натаму е под целосна контрола. Македонските пожарникари со целосна посветеност, пожртвуваност, но и професионално знаење успеа вчера и денеска да изгаснат 21 пожар, а во моментов се справуваат со огнените јазици на уште 4 опожарени локации. Благодарение на брзата реакција на пожарникарите, некаде и на повеќечасовната борба со пожарите, борба која што се протегаше на некои места и во текот на ноќните часови, 21 од нив се изгаснати, додека 4 пожари остана активни во текот на ноќта и се активни во текот на денешниот ден. Пожарот кој што повеќе денови се одвива на територијата на општина Македонски Брод, во атарот на село Драгов Дол, значително е намален благодарение на модулот на ДЗС, благодарение на полицискиот хеликоптер кој што вчера цел ден работеше, но и 3 ТР трактори. Директорот на Дирекцијата за заштита и спасување Стојан Чангелов посочи дека од пожарот кај Македонски Брод е активен уште кракот на стрмниот предел, исклучително тежок за гаснење. Според податоците, активни пожари има и во Студеничени, Јегуновце и во општина Штип. Првиот човек на ДЗС воедно апелираше до излетниците да не палат оган во природа. Секојдневно предупредувам, секојдневно молам. Ги молам граѓаните да бидат внимателни со своето поведение, да не предизвикат пожар. Секој ден нагласувам дека е доволна само искра да настане вистинска катастрофа. Овде покрај реката Треска, во нејзина непосредна близина, гледаме огниште за скара. Погледнете го ова. Погледнете, а ова сува трева. Погледнете. Погледнете го овој куп суви гранки, кои што директно водат во блиската шума. Ова е рецепт за катастрофа. Во моментов на сила е забраната за престојување во шумски и планински предели, што е дел од мерките за противпожарна заштита.